ВМРО интензивно се преструктурира и најавува брзо враќање на власт. Ова за ТВ Стар го изјави новоизбраниот член на извршниот комитет Иван Јорданов. Во наредниот период дефинитивно ќе имаме можност да ги слушнеме потребите најпрво на нашите членови, да ја поставиме структурната поставеност во нашата партија, односно да ги обновиме местните комитети, општинските комитети, да направиме преажурирање на нашето членство, да ја вратиме партијата на здрави нозе. Јас сум убеден дека за многу кратко време ВМРО-ДПМНЕ ќе се врати на правиот пат и ќе успее да добие повторно да добие довербата на граѓаните и да може Македонија да тргне во права насока. Според Јорданов, новиот состав на извршниот комитет представува спој на ентузијазам и искуство, доволни да застанат на патот на штетните политики на актуелната власт. Да бидеме оние кои што ќе им посочуваат на граѓаните за штетните политики кои што во меѓувреме се водат од страна на Социјалдемократскиот сојуз и во наредниот период исто така да посочуваме политики, идеи, да креираме политики кои што ќе бидат за доброто на граѓаните, односно да бидат корекција на моменталната власт. Инаку, Иван Јорданов е првиот штипјанец кој стана дел од извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кој ќе биде врска меѓу централата и општинските комитети од цела Источна Македонија. Тој е актуелен координатор на ВМРО-ДПМНЕ во Штип и советник во Обштинскиот совет. По занимање е дипломиран економист. Партиската кариера ја започна како председател на Унијата на млади сили, на која позиција беше од 2012 до 2016 година. Јорданов е член на Централниот комитет на партијата од 2014 година, а од 2013 до 2016 година е и член на извршниот комитет на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ.